Кратки најави за настаните во денешниот дневник. Стапуваат на сила измените во Законот за безбедност во сообраќајот. Познат редоследот на учесниците на локалните избори на гласачкото ливче. Извлечен повреден параглайдерист на Галичица со комплексна интервенција на планинската спасителна служба. Светски ден на фармацевтите. Саркози конечно прогласен за виновен за криминален заговор и корупција. За најавените содржини ќе ви информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Жито маркети ви донесува Метео на ТВМ. Утринските врнежи од дожд денес во Охрид во текот на денот имавме претежно сончево и топло време со максимални 26 степени Целзиусови. Во доцните попладневни и во вечерните часови повторно ќе има услови за слаби и локални врнежи од дожд. Петок над североисточна Европа ќе се наоѓа центар на длабок антициклон, кој што во северна, североисточна и источна Европа ќе услови стабилно време со сончеви периоди. Стабилно време се очекува и во северозападна и западна Европа. Во останатите предели од континентот умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Со исклучок на Пиринејскиот и Скандинавскиот полуостров, во останатите предели се очекуваат температури кои што ќе бидат во опаѓање и се под повеќе годишниот просек. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, локално со услови за поројни врнежи и посвежо време со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 17 до 28 степени. Во Македонија во петок во утринските и предпладневните часови ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди. Ќе биде ветровито и посвежо. Во попладневните и во вечерните часови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, локално и со пообилни врнежи и се очекува да наврнат до 20 литри на метар квадратен. Врнежите од дожд може да изостанат само во крајните југоисточни предели. Ќе дува до умерен ветер од променлив правец. Минималните температури ќе се движат од 9 до 19 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат од 17 до 27 степени. Во Охрид во петок предпладне ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди, а попладне нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе дува до умерен западен ветер. Минималната температура од 14 степени, додека пак дневната ќе достигне до 21 степен. Во Охрид во сабота и недела ќе преовладува облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и посвежо. Минималната температура од 12, односно 11 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17, односно до 14 степени. Облачно време со врнежи од дожд се очекува и во понеделник, кога дневната температура ќе достигне до 16 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt.
Кармен, Бауцентар на улица Железничка. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Според новите измени во Законот за безбедност во сообраќајот, кои стапуваат во сила утре, 26 септември, важат нови правила за употреба на мобилните и слушалките за пешаците, велосипедистите и учесниците во сообраќајот со тротинети. Пешакот е должен да се движи внимателно, без да користи уреди кои го намалуваат вниманието при преминување на коловоз или велосипедска патека, пишува во законот. Во спротивно, казната е 40 евра. Од утре 26 септември ќе почнат да се применуваат построгите одредби од Законот за безбедност во сообраќајот. Преминување пешачки премен со употреба на мобилен телефон ќе се казнува со 40 евра. Пешакот е должен кога се движи по коловоз под услови утврдени со овој закон или кога преминува преку коловозот и велосипедската патека или велосипедска лента да се движи и преминува внимателно, без притоа да користи електронски уреди како што се слушалки во двете уши, мобилен телефон, таблет, паметен часовник или друг вид на електронски уред со кој би му се намалило вниманието додека го преминува коловозот и велосипедската патека или лента, стои во член 116а од Законот за безбедност во сообраќајот. Казни ќе има и за оние што возат тротинетно и за трактористи и велосипедисти доколку користат мобилни уреди или имаат слушалки во ушите за време на возење. Казната за тоа е 50 евра.
Според овие законски измени, од нова година ригорозни ќе бидат казните за возачите кои ќе поминат на црвено или непрописно ќе паркираат, а кои ќе се ловат со камерите на проектот Safe City. И натаму останува половина промил алкохол во крвта како опис на возење во пијана состојба, освен што за оние кои имаат над 1,5 промил алкохол казната ќе биде 375 евра и забрана за возење од 9 месеци до 1 година. Во меѓувреме се подготвуваат и нови построги законски измени со кои се предвидува и одземање на возила. Возењето под дејство на алкохол со концентрација од најмалку 1,5 промили во крвта, како и возењето под дејство на дроги, согласно последните измени на кривичниот закон, пак представува кривично дело, за кое се предвидува парична казна или затвор до 3 години, што представува значајна промена во однос на претходното прекршечно санкционирање. Safe City, кој веќе се користи пробно, од нова година ќе се користи за казнување. За да профункционира Safe City, треба да се изгласа и законот за прекршоци, кој е во собраниска процедура, а треба да се извршат и промени на уште 3 закони. Лишен од слобода охриѓанец кој управувал моторно возило со 2,17 промили алкохол во крвта. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 50 годишно лице од охридското село Долно Лакочери, поради постоење основи на сомнение дека сторил кривични дела, напад врз службено лице при вршење работи од безбедноста и безобзирно управување со моторно возило. На 8 август 2025 година при контрола во патниот сообраќај на улицата 15 корпус во Охрид, полициските службеници сопреле патничко возило Ланчија кој го управувал пријавениот и кај него биле констатирани 2,17 промили алкохол во крвта, пошто се обидел физички да ги нападне полициските службеници и бил лишен од слобода и исклучен од сообраќајот. Познат редоследот на учесниците на гласачкото ливче за локалните избори. Државната изборна комисија на јавна седница со ждрепка вчера го утврди редоследот на гласачкото ливче за предстојните избори за градоначалници и за советници, односно редниот број по од кој ќе настапат парламентарните, вонпарламентарните партии, коалиции и независните листи за годинешните локални избори. Владеачката ВМРО ДПМН, која ја предводи коалицијата Твоја Македонија, ќе настапи под реден број 9, а опозицијскиот СДСМ ќе се најде на редниот број 5 на гласачкото ливче. На прво место се најде коалицијата на ЛДП Громи Интегра. Коалицијата Вреди ќе биде на реден број 7, заедничката листа на ДУИ Алијанса за албанците под реден број 4, движењето Знам на број 2, Левица е на 6-то место. На првите 9 места од гласачкото ливче се наоѓаат парламентарните партии и коалиции. Редните броеви од 10 до 33 ќе ги заземат вонпарламентарните политички партии и коалиции, а независните кандидатски листи на гласачкото ливче ќе бидат на редните броеви од 34 до 153. Предходно комисијата потврди 303 кандидатури за градоначалници и 558 советнички листи низ целата држава. Првиот круг од локалните избори ќе се одржи на 19 октомври, а вториот изборен круг на 2 ноември. Овие избори ќе бидат 8 поред во независна и самостојна Македонија. Повреден параглајдерист од Германија извлечен од тежок терен на Галичица по патот голема височина. Комплексната интервенција на спасителите од планинската спасителна служба траела повеќе од 1 час. Спасителите апелираат до сите посетители на Галичица одговорно да уживаат во есенските убавини на планината. Државјанин на Германија, параглајдерист кој летал од падините на Галичица, од засега непознати причини доживеал тежок пат од поголема височина на исклучително непристапен и карпест терен. Синоќа околу 18 часот и 30 минути планинската спасителна служба добила повик за помош од група параглајдеристи. Во критичниот момент, тројца спасители на службата престојувале во планинската куќа Спиридон, каде е лоцирана и спасителната станица на службата опремена со специјализирана техничка опрема за интервенции во овој регион. Веднаш по дојавата, екипата за само 15 минути стигна до местото на несреќата, изврши имобилизација на повредениот и започна комплексен транспорт по стрмен и тежок терен. Дополнителна отежнувачка околност беа и ноќните услови во кои се одвиваше целата акција, посочуваат од планинската спасителна служба.
По повеќе од 1 час напорна интервенција, околу 20 часот повредениот бил безбедно спуштен до асфалтниот пат кај превојот Баба, каде бил предаден на екипа на итната медицинска помош од Охрид. Оттаму тој веднаш бил пренесен во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, каде за жал констатирани му се фрактури на 5 пршлени во долниот дел на рбетот. Од планинската спасителна служба упатуваат апел до сите посетители на Галичица за предпазливост и одговорно уживање во есенскиот амбиент на планината. Потенцираат дека спасителната служба ќе продолжи да биде на располагање на сите кои имаат потреба, но дека безбедноста секогаш треба да биде на прво место. Светски ден на фармацевтите, луѓето одговорни за осигурување на правата на пациентите, давање на вистинскиот лек во вистинската доза, како и индивидуална посветеност на секој пациент. Најголемите грешки кои денес ги прават пациентите се купување и употреба на лекови со консултација на интернет. Фармацевтите се мощен значаен сегмент во здравствениот систем, одговорни за осигурување на правата на пациентите, давање на вистинскиот лек со вистинската доза, како индивидуална посветеност на секој пациент. Еден од најголемите предизвици со кои денес се соочува фармацевската фела е обемната административна работа која им се налага, а со тоа се скратува времето да им се обрне внимание за совет и фармацевска грижа кон пациентите. Друг предизвик е тоа што системот за електронски лекови често не работи соодветно, а со тоа самите доктори не можат да ја препишат, а фармацевтите не може да ја издадат соодветната терапија. Една од причините која што ме поттикна да ја изберам точно оваа професија е желбата да се помогне на луѓето во делот на изборот на лекови, нивната индикација, контраиндикација, секако интеракциите кои што би можеле да настанат, а најголема желба ми беше онај истражувачки дел кој што е во фармацијата и секако производството на лековите и медицинските препарати. Фармацевтите сме едни уникатни, така би се нарекла јас, со познавања во голем дел од области на фармакологијата, терапиите, така што изборот на лекови кои што треба да го изберат самите пациенти, да им помогнеме во тој дел, секако и давањето на адјувантна терапија е малку специфична. Во тој дел треба да знаеме што точно би избрале и секако да знаеме кои се можните контраиндикации со другите лекови кои што ги пијат самите пациенти и секако интеракциите кои што би можеле да настанат, лек храна, не дај Боже алкохол, лек кој што не е дозволено. Најголемите грешки кои денес ги прават пациентите е купување и употреба на лекови со консултација на интернет. Лажните лекови представени како чудотворни денес се продаваат на социјалните мрежи, но пациентите не смеат да купуваат на своја рака, советуваат фармацевтите. Најголемата грешка која што ја прават самите пациенти е несоодветната информација која што ја добиваат од различни интернет пребарувачи, кој што секако јас кажувам дека е забранета, заради тоа што информација може да дадат докторите и самите ние фармацевти. Со наша препорака и со наши совети почнуваат да стануваат свесни дека некои лекови не смеат да ги земат на своја рака, секако заради тоа што би предизвикувало опасност по нивното здравје. На Светскиот ден на фармацевтите се потсетуваме дека тие се здравствени професионалци кои имаат значителна улога во обезбедувањето на ефикасна грижа за пациентите, имаат знаење и вештини кои возможуваат унапредување на јавното здравје преку соодветно информирање на пациентите за терапијата што ја примаат, давање на совети и промовирање на фармацевската грижа на сите нивоа на здравствената заштита. Трети меѓународни средби на диализирани и трансплантирани пациенти од мрежата Син Трансплант од 25 до 28 септември во хотел Дрим во Струга. Сдруженијето на бубрежни болни граѓани Нефрон е домаќин на средбите, а учество ќе земат организации на пациенти од диализа и со трансплантирани органи од 8 земји членки на мрежата: Србија, Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Романија, Бугарија и Црна Гора. Средбите се со едукативен и спортско-рекреативен карактер и ќе изобилуваат со активности прилагодени за можностите на пациентите од диализа и трансплантација. Учесниците ја имаат поддршката од здравствените власти, медицински установи и здравствени институции. Тие ќе се обединат, ќе разменат искуства и ќе го подигнат својот глас на повисоко ниво од регионот и ќе апелираат за поголем број донирани органи за трансплантација.
Тука го завршуваме првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!